СДСМ да се врати во собранието и таму да го води диалогот со власта. Брисел повторно соапел до опозицијската партија да прекине со бојкотот и тоа и носи штета на државата. Европскиот парламент и Европската комисија синхронизирано пратија порака до Бихачка. Ги шокира податокот дека опозицијата во Македонија се уште одбива да учествува во работата на парламентот. Европратеници кои даваат поддршка на македонската евроинтеграција не отстапуваат од ставот дека политичката битка мора да се води во законодавниот дом. Тврда дека опозицијската партија вака само ги игнорира гласовите на луѓето кои не ја поддржуваат политиката на власта. Апсолутно местото на опозицијата е во собранието, таму е мегданот за политичка борба, а не улицата. Тоа е став и на групата на социјалистите и демократите во Европскиот парламент. Министерот за надворешни работи Никола Поповски во Брисел имаше првата средба со новиот еврокомисар за проширување и преговори Јоханес Хан. На средбата станало збор за високиот пристапен диалог кој најверојатно и натаму ќе биде единствената алатка преку која Македонија ќе може да се движи по евроинтегративниот пат. Комесарот Хан беше исклучително позитивен да ги посветиме сите сили за овие 5 години да бидат искористени за максимално приближување и подготвување на Република Македонија за членство. И целта е овие 5 години да бидат посветени на денот потоа, да бидеме што е можно поблиску. Има работи кои не зависат од комисијата, а тоа е блокадата која имаме во Советот и потребата да најдеме решение со Грција, но има многу работи кои можеме да ги придвижиме, а тука припаѓа секако и пристапниот диалог на високо ниво и тоа поглавија кои ќе треба секако да бидат дел од преговорите за членство во Европската унија. Еврокомесарот за проширување и преговори Јоханес Хан не го поддржува бојкотот на позицијската СДСМ. На средбата со Поповски потензирал дека сите политички субјекти во државата мора да работат на европската агенда на земјава. Хан најави дека во Македонија неверојатно ќе дојде во јануари следната година.